Паралелно со реконструкцијата на објектот што е наменет за планинарски дом на Пониква, а во рамки на проектот Планински велосипедски рај, почна изградбата на пешачко-велосипедска патека од хотелот Еуроградче до преградниот зид на браната Градче. Стручните служби од општина Кочани информираат дека по завршувањето на машинскиот ископ на патеката, активностите ќе продолжат со порамнување на теренот и негово тампонирање. Патеката просечно е широка 1,5, а долга 520 метри и ќе биде поплочена со бехатон плочки. Со овој проект ќе се реконструира и постојната патека од местноста Бавчалук до локацијата Тополник. Тоа ќе значи подобрување на познатата релација што љубителите на пешачењето и на велосипедизмот вообичаено ја поминуваа по асфалтниот пат од Кочани до Градче. Патеките ќе бидат означени со патокази, со уредени места за одмор, видиковци, клупи, канти за отпад и друга урбана опрема. Проектот Планински велосипедски рај вклучува изградба, реконструкција и надградба на постојните земјени велосипедски патеки на Осоговските планини, што се на релација од Градче до Пониква и обратно. Нивната вкупна должина е по 15 километри, а третата велосипедска патека е 2 километри и води од преградниот зид на браната до водопадот. Уредувањето на пешачко-велосипедските патеки и патеките за планински велосипедизам, како и за планинско пешачење, во вкупна должина од 35 километри, е со цел да се зголеми атрактивноста на кочанскиот дел од Осоговијата, како и да се промовираат природните и културните локалитети.